Во барањето улично осветлување, жителите на приградската штипска населба Караорман од денес имаат политички сојузник во ГДУ. На оваа тема партијата денес во населбата одржа пресконференција. Ние од ГДУ апелиравме пред повеќе од три месеца за проблемот со уличното осветлување во населба Стар Караорман. На нашиот апел, локалната самоуправа остана глува и слепа. Пред неколку дена бевме сведоци на реакција од засегнати граѓани за истиот проблем. И дури од нивна страна беа најавени и порадикални мерки, доколку за 10 дена не им се реши проблемот со осветлувањето. Од Граѓанско-демократската унија велат дека граѓаните во случајов и биле толерантни, давајќи рок од 10 дена нивниот проблем да биде решен. Најверојатно, граѓаните го знаат капацитетот на оваа власт. Доколку во Кина се гради болница за 10 дена, би можело и за исто време и нашата локална самоуправа да стави четири сијалици на влезот на Караорман и да го реши проблемот со луѓето кои живеат овде.